Познатиот нутриционист Клаудија Адеми упати неколку совети до сите кои сакаат да започнат или пак започнале одредена диета. Истакнува, не треба да се гладува, туку само треба поголема дисциплина. Добро, може да се смани, може да се добие исто килажа, значи кој што му треба, нели? Да, на здрав начин, значи зава исхрана, да се пие вода, тренинзи секој ден, значи тоа е тоа. Значи кој има диабетис, холестерол, мигрена, депресии, деца кои јадат многу, деца кои не јадат никако, значи све тоа го работам јас. Кој е вашиот рецепт? Дали сте се подготвувале по некоја теорија или како тоа? Да не го објасните. Па добро, има 5 оброка секој ден, све госпошно ни дава да се јаде, значи нема ни шејкови, ни таблети. Се иде в супермаркет, ке дојдеш дома, ке готвиш и ке јадеш. Значи ја ги правам оброците, секој ден има 5 оброка да се јадат и секоја седмица правам нови мении за секого. На што се базираат тие оброци, да ми кажете? Па доручак, ужина, ручак, ужина и вечера. Тука се јаде генерално све. Све кој јаде све. Наравно све. Само тоа што продуцира канцер, продуцира диабетис, холестерол, тоа избацувам. Тоа е нормално, а се остало. Да ни ги кажете кои се тие? Па има тука и риба, и месо, и поврче, воќе, значи зеленчук. Малку мешам со зборенето. Вода се пие, чај еден се пие, тренинг се прави, шуше се јаде кај мене, све, генерално ориз, кромпир, месо, значи све што шпагети, значи све што има на маркет. Така, вие живеете нели во Западна Европа, дали може да ни направите некоја споредба на начинот на исхрана на населението таму и тука? Да. Види, јас работам, почнав во Шпанија, пошто таму живеам. Почнав таму и отидов до Санто Доминго. И противната година веб во Америка да видам што се дешава таму. И морам да кажам дека секаде има проблем со исхрана. Не знаат луѓето да јадат. И со мене се учат, со мене е курс. Каков е проблемот? Кој е проблемот со начинот на исхрана, да ми кажете? Па редовно не се јаде било што, затоа што мислат дека се било што. А ја им докажувам дека не се било што, да јадат било што. И да имаат организација и дисциплина. Тоа е тоа. Така, што е специфично она што нели жителите на Македонија го практикуваат, а не е добро? Според вас, она што Да практикуваат, а не е добро. Да. Што го спорувате тука? Па добро, ни стануваат и као прво е кафе, па друго кафе, па трето, па 15 цигари и немаат време за викаат дека немаат време за доручак. И после немаат време за тренинг, а имаат време да седат по 2-3 сата сабајле да пијат кафе и да пушат цигари. Тоа не е добро. Тоа на пример е нешто што има што гледам дека има доста тука. И како е според вас најдобро да се започне денот и да се заврши? Па сега кога ќе станеш со кардио, 1 сат кардио, ќе дојдеш дома, ќе спремаш доручок, ќе јадеш и тогаш секој 3 сата се јаде. Ќе зема со тебе оброците, значи ужина ќе земе со тебе, може да го ставиш у ташна, не можеш да идеш да го спремаш. И да почнеш да малку да мислиш на себе. А дали според вашата теорија и најверојатно тоа го практикувате, се користи леп? Да, наравно дека да. Добро, бел леп не, тоа го избацувам, а има црн леп, има толку лебови денеска. Тука порано не бева толку како јас што се сеќам, а сега гледаме тука има све да се купи, значи црн леп се зема, затоа што бел леп пола од него се знае, све што е бело, тестенина и све, се претвара пола у шекер, а црниот леп не. Затоа ја викам, ајде, да земеме црниот леп и така да имаме малку. Дека шеќерот е најштетен условно кажано за нели килажа голема? Не само за килажа, него е за канцер. Значи тоа е прво денеска за канцер. Значи ти со шеќер канцерот го храниш. Значи тоа ја као нутриционист добар морам да го исфрлам од твојот јеловник, од твоето дневно оброци што имаш. Ако ја викам нема веза, ајде денеска јади, не можам. Значи јас сум у тоа сум радикална и све што не смее да се јаде, морам да го избацувам. Колку имате условно кажано ваши клиенти кои што Немам појма. Значи јас сум како работам на 2 континента, Америка и Европа. Има све, има колку влегле, колку излегле. Сега има и добро, не сега. Има да кажеме 4-5 години работам и со звездите, нашите звезди.
Pa tuka Ana Bekuta, Indi, tuka je Mujo Isanović, Šeki Bihorac, Anica Milenković, Bucaj i Rijana Zubanović, Zekija, znači ima tuka Maja Đorđević, ima tuka došli su prošle kod Mojte Ruki i gledam deka na estrade isto ne samo da izgledaš dobro, nego i za zdravije. Se zna дека така работа увек си негде, увек ракица се пие и нешто, ама може. Смете дека најголем проблем е сите сакаат да ослават, а меѓутоа смете дека најголем проблем е дисциплина, така е. Прво е дисциплина и организација. Значи никој нема. Сите ја не могу, ја не знам, ја немам време, сите можат. Како со мене сите можат? Се чудам и јас. Јас кој им кажувам како што? Како вие се задоволувате со благо, да речеме? Морам да кажам дека малку сум у тоа избегувам доста, затоа што јас као прво јас сум родена со канцер и ја мислам дека тоа доаѓа од тоа исто. Денеска е тоа него не ми треба, ама јадам доста други ствари, јадам јогурти, јадам оврше, јадам урми, значи све што е бадем и урми, така тие ствари. И тоа, мислам дека тоа ме задовољава за мене. Сега не знам, јас знам дека е тешко, ако си ја од 40 години нешто што сега да дојам ја кажам, хало, тоа не се јаде. Знам дека е тешко, ама се може. Уште едно последно прашање. Како да ги препознаеме, да ја препознаеме здравата храна, пошто знаеме дека многу има по маркетите пишува здрава храна, на крај нели произлегува, односно се открива дека тоа не е сушно здраво. Како? Има, нели вие рековте, сигурно што прекинав, има црн леп, меѓутоа голем дел тој црн леп што се продава е обоен. Има кафеав шеќер, ако го ставиш во вода, кафеавата буја излага останува бел. Значи како да ги препознаеме, како да внимаваат? Знаеш, најдобро, најубаво е кој се иде у пекара, кој се зима у пекара и најубаво е кој ти знаеш да го спремаш дома. Кога направиш леп, например, за 4-5 дена, ако имаш таа волја и као многи што се веган и вегетаријано, они имаат таа волја така да се хранат и они го прават дома. Немаат проблем со тоа. А сега овие што идат у супермаркет нека гледат, нека видат што е. Ама ја мислам дека у пекара е најздраво и домашното што го правиш. Сега има доста био, се знае тоа. Јас сум за био. Порано беше се био. Денеска тоа на жал не е. Ама може, например, ако идеме у куповина, бар 50% да биде био. Има тука доста селјаци. Иди земи, еднаш неделно може да идеш да земеш и знаеш бар да е добро.